Било кој тим на истражители треба најпрвин да почне од владата. Затоа јас велам, што побрзо имаме предвремени парламентарни избори со нови луѓе на чело на тие институции, толку побрзо ќе дојдеме до решение за овој криминал и корупција. Ево ќе дадам два примера. Првиот пример вклучува три институции. Тоа е Царината, тоа е МВР и нека биде Управата за јавни приходи. Нека се извади листа од последните 5 години луксузни возила со цена на чинење повеќе од 50.000 евра, кои се сопствениците на тие возила, а потоа преку УЕПО нека се провери годишната даночна пријава на тие луѓе, како се стекнале со тие пари за да ги купат тие луксузни возила. Многу едноставно. Во Скопје, јас вчера видов неколку луксузни возила, секој од нив над 100.000 евра. Точно знам кои се сопственици на тие возила. Точно знам во кои приградски скопски населби и општини се паркираат тие возила. Точно знам во кои куќи се паркираат. Што не ги објавите со име и презиме? Има институции во државата. Кога ќе има избори, кога ние ќе ги имаме тие институции, ќе ги објавиме и ќе ги извадиме за уши од таму.